Над 300 пензионери од крајниот исток кон крајот на овој месец ќе се натпреваруваат во вкупно 21 дисциплина во рамки на пензионерските спортски игри, чиј домаќин годинава е Здружението на пензионери од Делчево. Такмичење ќе се одржи во 21 дисциплина. Мисла, 11 дисциплини, али кога мажи и жени, само нема такмичење, значи, на жени скок од место. Ќе земат учество целиот источен регион на пензионери: Македонска Каменица, Кочана, Виница, Берово и Пехчево. На спортските натпревари учествуваат од секое здружение од 55 до 65 учесници. Во насока на што подостојно претставување на градот домаќин, Здружението на пензионери од Делчево два пати неделно ја одржува кондицијата на учесниците, а годинава се надеваат на надминување на оствареното од минатата година. Ланска година освоиме прво место на републичко ниво во дисциплина пикадо мажи и жени. Пикадо жени освоија прво место и поединечно и групно. Пензионерските спортски игри се одржуваат по повод 70 години од пензионерското организирање во Македонија и 25 години од независноста на државата.